Нова спортска светлина доаѓа од надлежните структури кои се грижат за остварување на подобри и поволни услови на младите фудбалери. Фудбалскиот стадион на Бело Бродо, покрај теренот со вештачка трева, добива и нов важен елемент кој досега претставуваше само руина. Во тек е реконструкцијата на собликувалните во фудбалското игралиште Бело Брдо, во блок 2000, значи се врши комплетна реконструкција на кровот, поставување на нов кров, поставување на нови врати и прозори, комплетна реконструкција на собликувалните и душевите. Значи, средства се обезбедени од буџетот на општина Штип, како и од приватната фирма Китго од Штип. Теренот на Бело Брдо е во функционална кондиција и постојано окупиран од фудбалските екипи во дневните термини, за што постојат и идеални услови. Она што го потемнува напорот на надлежните за подготвување на идеални услови, го пореметуваат неканети гости или кратци, кои неодамна, според нашите неофицијални извори, успеале да ја скршат влезната врата, да однесат одредена количина на цемент, лепак, фуга, потоа неопходен алат, дури и машинката за сечење мермер и плочки. Ова го наметнува заклучокот на раководството на спортските екипи околу обезбедувањето на овој објект со чуварска служба за неопходна сигурност како за спортската опрема, така и неопходните спортски реквизити, толку потребни за тренинг.